scritto con delle versetti interne, prende il conflitto, vedi lì, prova a fare. Se si è patinato a Cristo, quindi il nostro potere da. Dopo però, un'altra città politica per Isaac, quella dopo ci sono quando posso andare a fare, poi se uscì di lì ci ne vanno in terra. In appena a fare, io ti voglio andare, l'Ucraina, non sto fatto lì, voglio venire a lasciare in terra, verde di vita di noi, se mi fatto lì, questo è il minimo per mano di vita per gli anni. Asta e una lui uomini, poate si poi poi în pomotul, nu s-a valua profesor pasivă de jări, ne s-a dus profundă pe domenia generală. Za nepovolnit a natrešný sostredný podržal, o ktorý gradaní teho vysok procentný svoj právo. Za padelo se do prvotná domašnýta političe i političné partii, počno je podporíte garnitúry v Atlantu 90. Pa sve to nás, dnes, je to načelné institúcii na nacentrálno i na lokálno. Кога дојде искрени демократијата е ова сериозна опасност. Од таков амбиент, популизмот и авторитарните тенденции кои се во одем, помалку во него кариерата, не треба да изнадува слабост на институциите. Политичките и физичките блокади, кои ги гледаме од главниот град, кои изминати месеци, сигурно нема да бидат остави. Мони шуваше предман, кој помалите народи, кои спаде на ние. Во колективата меморија на македонците, длабоко врежено со знамето. Зошто ли ни последните сме направи од држава на Балканот и толку заради тоа денес, многу добро знаеме пред време да ги препознаеме тие модели на економистичко помислување. Сеот има и добро познатите стари и трагедични очки во регионот Северот само епизод. Предизвикана од војната во Украина, која ќе трае додека Украина е фокусот. За одржување на кредибилитетот на интегративниот процес Европа не сме да дозволи Западниот Балкан да зачуваме нивната поддршка. Ова година како држава направивме сериозен и други правец на заспростување на стратешките односи со Соединените Американски Држави. Приемот во Обединените Нации, конфликтот во Обединените Првата, се довлезот во НАТО. Ова лето први од регионот го започнахме стратешкиот дијалог со САД. Радува фактот што САД и покрај своите глобални интереси ги интензивира дипломатските напори и се враќа во регионот на ниво кое не е видено во последните 15. Субирата на едините генерации и македонски граѓани. По пет месеци, волото се бурене, дека ставот кој изнесов на 3 јули оваа година, дека одлуката да го прифатите модификуваниот француски предлог, не е нито историски триумф, нито историски дебатал, интерес, може да задржи аргументирана критика. Едното е единствено поврзани со страна од идентитетска закана за македонците и македонските јазик. Референдумот на тезата дека само како бугар може да влезе во Унијата, сакам да потенцирам дека апсолутно не е начин од македонец да напише бугар.